Американските власти соопштиат дека 19-годишен поранешен ученик застрелал и убил 17 ученици возрастни во средно училиште во државата Флорида. Николас Клус предходно бил исклучен од училиштето поради, како што е соопштено, неодредени дисциплински причини. Тој се предал на полицијата без отпор околу 1 час по убиството. Шерифот на округот Брауард Скот Израел изјави дека Круз имал најмалку една пушка од типот AR-15 и многу муниција. I want to start out by saying to Broward County, to the state of Florida and to this nation, another horrific day, a detestable day. I'm absolutely sick to my stomach to see children who go to school armed with backpacks and pencils lose their lives. Шерифот Израел додаде дека пред пукањето Круз објавувал многу вознемирувачки материјали и пораки на социјалните мрежи. До нападот дојде пред крајот на школскиот ден во Паркланд, Флорида, на околу 70 километри северно од Мајами. Училиштето го посетуваат околу 2000 деца кои беа евакуирани од зградата. Еве што изјавија некој од нив. We heard shots and not a lot of us knew what they were from and I had seen someone go down and I told one of my friends and they didn't believe me and then we heard more shots. We hid in the tennis courts, then we went to the locker room. We were in there for about 2.5 to 3 hours. Then we went out into the gymnasium, the indoor gymnasium. Then they evacuated us out. He was on the third floor. He knows the school layout. He knows where everyone would be at as of right now. He's been in his fire drills. He's prepared for this stuff. Меѓу убиените имало и ученици и возрастни, и повеќето биле застрелани во самото училиште. Американскиот председател Доналд Трамп разговарал со гувернерот на Флорида, Рик Скот, и напиша дека Белата куќа соработува со полицијата околу ужасниот напад во училиштето во Флорида. Ова беше 18-то пукање во американските училишта годинава.